Обвинението на специјалното јавно обвинителство за нарачаните Шамар и Обштина Центар заглави во судските лавиринти, па поради тоа доби и ново одложување. Наместо во Основниот суд Скопје 1, предметот се наоѓа во Врховниот суд, а судијката Татјана Михајлова ги обедуваше и обвинетите и оштетените, дека предметот се наоѓа во Апелациониот суд. Поради тоа, поранешниот премиер Никола Груевски на обвинителна клупа повторно ќе седне во септември. Обвинителката Фатиме Фетај тврди дека немало никаква потреба за изнесување на предметот од судот, затоа што по жалбата за казните за обвинителките за навреда на судот, можело да се одлучува само со записник од рочиштето. Очигледно е дека постои координација помеѓу судот и одбраната со единствена цел од одолговлекување на оваа постапка. Но ова упатува околноста што токму денеска, која списите по предметот, значи се наоѓаат во Апелациониот суд Скопје, беа присутни сите обвинети, што не се случило, значи, долг период. Градоначалникот на Обштина Центар Андреј Жарновски вели дека ова е последно одложување на овој предмет. Тоа е еден од тие трикови со кој што се служи Груевски и судството негово намерно. Велам негово затоа што очигледно уште еден доказ имаме денеска дека се работи за судство кое што е под директна контрола на Груевски, но како што сето знаеме, одбројани се до новите нова судство и на Груевски и очигледно дека полека ќе се заврши таа приказна. Поголемиот дел од обвинетите по одложувањето на рочиштето за овој предмет замина тивко покрај медиумите, без ниту еден од нив да застане и да одговори на новинарски прашања. Груевски и овој пат ги одбегна медиумите преку задниот излез од судот. Протестите во 2013 година во дворот на Обштината Центар беа иницирани од граѓанското движење Веритас. Протестите беа насилни. Оштетена беше бараката во која советниците на Обштината дебатираа за деталниот урбанистички план. За демонстрантите, причина за протестите беше тогашната манипулација во јавноста, нека ќе се урива црквата Свети Константин и Елена во Скопје. Тогаш градоначалникот Жерновски тврдеше дека главната причина за нарачаните протести и немири е стравот на ВМРО ДПМН, дека ќе се блокира изградба на други државни објекти во близина на црквата.